Легува од еден наплив на псевдоисториски романи кои што не заплиснаа последниве години. И кога го прочитав првиот Ден Браун, Кодот да Винчи пред многу години, многу ми беше интересен додека го читав, ама кога ги затворив кориците на оваа книга, се почувствував некако измамена. Каа е вистината, што е, што сака да ми порача, зошто и така натаму. И од тогаш веќе некако прекинав да ги читам. Ама од друга страна пак, многу го сакам Умберто Еко. И историските романи спакувани во далечни времења со детективска предложка, кои што така добро течат и се читаат убаво, а бараат од читателот и повеќе нивоа на ангажираност, е тие ми се специјалитет. Така што, колку и да звучи стереотипно и може би ќе ги разочарам авторите на оваа книга, ќе речам, како што Жарко тоа убаво го ставил во рекламата, дека романот точно се наоѓа некаде на средината помеѓу Ден Браун и Умберто Еко. Дозволете ми на почеток две лични забелешки. Случајно или не, денеска, кога се вратив дома од работа, на масата стоеше книга од Ден Браун. Нешто со символот, значењето на символот и така натаму. Кај нас дома знам дека го нема и не се чита. И кој ми го донесе денеска токму пред да дојдам на оваа промоција? Тајната ја открив кога мојот сопруг, кој е лекар по професија, ми каже дека ја извадил од некоја торбичка која некоја позната фармацевска куќа во нивната болница донела репрезентација. Ден Браун се дава во торбичките со лекови и каталози на фармацевските куќи. Не знам дали има отрови нешто во романот или поима немам зошто. Ама ми беше некој знак дека ме следи, нели, пред оваа промоција и дека морам да му обрнам внимание. А втората лична забелешка беше мојот шок кога почнав да ја читам оваа книга. И кога уште на првите страници, каде што се опишува таа таверна во 1683 година, каде што се појавуваат тие отруени лица, разбрав дека действото се случува на Виа де Лорсо во Рим. И сега таа Виа де Лорсо, случајно или не, пак ќе речам, на моето последно патување годинава во март месец во Рим, неколку пати ја поминав. Зошто ми се појави пред очите, исто така навистина не знам. А бев отидена таму за еден повод во убавата библиотека Анджелика, која што се наоѓа многу близко до оваа улица, и се сместив во едно мало хотелче на Виа де ла Паллакорда, близко до Виа Портогези, која што ме водеше секој ден, нели, 5 минути по улицата Орсо. И точно знам каде се случува дејството во овие 600 страници на овој роман. Значи, ја поминав неколку пати, куќите ги знам, таверната, улицата се вика Орсо, Мечка, што исто ми беше чудно, па малку чепкав тогаш, истражував, ама го добила името баш според некоја си таверна, некоја кафеана, некоја крчма. А дејството на овој роман се одвива во крчма и некако сите мене конци ми се поврзаа на овој начин. Така што имам некое лично чувство кон овој роман, иако на почетокот реков не сакам псевдоисториски. Ама, еве сега ќе се обидам да го побијам тој мој првичен отпор, бидејќи книгава на вистина завлекува, се чита многу лесно, многу полесно од Умберто Еко, морам тоа да го кажам. Меѓутоа, не можам да го побијам впечатокот дека тесно комуницира со овој мене омилен писател. Би ги прашала, би сакала ова промоција да биде разговор со авторите, бидејќи тие се дојдени од далеку, нас можете често пати да не видите и да не чуете во Скопје. Би сакала некако што поскоро да им дадеме збор на нив и да ги чуеме. Еве, ќе ги запрашам на почетокот дали моите забелешки имаат некакви конотации на вистина со славниот роман Името на розата. Например, овој роман започнува со пронајден ракопис.
се базира тврдат авторите на еден пронајден ракопис на спомени на младиот крчмар во крчмата во Виа дел Орсо, нели, за која што зборував, кој што ги опишал настаните во 20 дена карантин кога се сомневале во чума и така натаму и така натаму. Играта со пронајдени ракописи, како што Еко го започнува романот, е многу позната во книжевноста. Ме интересира дали од таму или од некој друго место. Им падна на памет. Proviene dai Promessi Sposi di Alessandro Manzoni, ai quali ovviamente ha attinto anche Umberto Eco. Доаѓа од свршеници од Манзони, од кој што учел и Умберто Еко. I Promessi Sposi di Alessandro Manzoni. Свршеници на Алесандро Манзони. In Italia il romanzo per eccellenza che si studia in tutte le scuole. То е роман par excellence, во Италија се учи во сите училишта. È un romanzo storico. То е сторијски роман. Ma appunto vale nella nostra formazione come il romanzo. Во нашето школување, значи тоа е синоним за роман. È stato scritto nell'Ottocento, ma si ambienta nel Seicento. Од 19 веќе, меѓутоа действието се одвива во 17 век. Un circa 50 anni prima dell'anno in cui si ambienta in prima Turga, il 1683. Значи едно 50-тина години пред годините во кои што се одвива действието на Imprimatur. La coppia investigativa del Garzone della Locanda, che è anche io narrante, e il suo mentore Atto Melani, che è il vero investigatore, anche quella è un'allusione a un classico. È un classico filone della letteratura e gli esempi li sappiamo tutti, da Sherlock Holmes a Watson, insomma la classica coppia investigativa è semplicemente un'allusione al solco della tradizione. Isto така, традицијата потекнува и двојката на детективи во овој роман, значи Ато Мелани, кој е ментор на прислужникот во гостилницата во која што се одвива овој настан, и тоа исто така потекнува од оној класичен детективски роман на Шерлок Холмс и доктор Вотсон. Quello che noi abbiamo innovato soprattutto è nel côté storico, perché i nostri personaggi sono veri, non sono inventati. Значи, она што е нашата иновација, да кажеме, во тој историски роман е тоа што нашите ликови се вистински историски личности, не се измислени личности. Ато Мелани фу ун, коме, авете già sentito, ун кантанте кастрато, спија дел кардинал Мазарино, деј медици, дел Ресоле, anche doppio giochista, nacque a Pistoia nel 1626 e morì a Parigi nel 1714. Nacque povero, morì ricchissimo. Ато Мелани, кој што е главниот детектив во оваа приказна, кој што е кастрат, пејач, шпион на кардиналот Мазарен, а потоа и на Луи 14, е роден во Пиза 1626 година, умрел во Париз 1714 година, роден сиромашен, умрен неверојатно богат. Anche Leo Narrante, questo garzone, giovane garzone della Locanda, di cui noi non facciamo mai il nome, né in Imprimatur né nei sequel, però è un personaggio storico e si trova nei cosiddetti stati delle anime, che erano i registri che i parroci compilavano a Pasqua, quando facevano il giro delle case per la benedizione pasquale. Nel 1682 troviamo, quindi un anno prima dell'anno in cui si svolge il primato, troviamo nella locanda del Donzello un garzone di anni 20 di nome Francesco,
professione c'è scritto proprio negli stati degli animi Coco, insomma garzone, cuoco, squatter, Coco. Isto tako i prislužnikot koji mu pomaga na opatot Melani vo detektivskata rabota, čije što ime nije nego